Kako si, Lila? Vovije docini časovi, što praviš? Teče. Mlijeko sakam da isturam, dodaka mi teče po. Perverznjaci, ne igram so vas. Ako zameš i svoj mene, zaboraviš na se. Многу црнци, многу... Така, така, тоа, тоа! И многу туристи! Тоа! Видовте ли, на Сани Бич кај нас! Не го даваме! Не го даваме! Солун е наш! Не можам да рода, мислите? Кој бе, сега ќе роди! Сега ќе го родам! Пуштај светлата! Има и откачени, мјуте ми е безобразни да кажам. Има. Слободно, значи безобразни, кои што се дозволуваат буквално се исти што. Издувај го, слободно. Не, ти ќе го издуваш. Постои само еден начин да имате среќен брак. Штом дознам кој е тој начин, пак ќе се омажам. Очигледно дека се мажам на 10 години. Вториот брак ми беше после 10 години, а оваа година, во 2015-та, ми е 10-та. Да видиш ти дали боли или не боли. Не болело, све се запнале. Ние депилации, депилации, појма нема за викинзите, појма да се немало. Нема да вик... Ова не е за покажување.